ВМРО-ДПМНЕ безрезервно ги поддржува барањата на кочанските оризопроизводители и власта треба да ги слушне, порачаа денес од најголемата опозициска партија. ВМРО-ДПМНЕ, значи, го поддржува протестот и бараме итна реакција од владата. Земјоделците имаат право што се чувствуваат изневерено, не е тоа случајно. Оваа влада во континуитет со години зборува дека и ветуваше дека ќе имаат сигурен откуп, сигурен пласман, сигурни цени, а денес имаме ситуација каде што одредени моќници кои што ги нарекуваме, нели, откупувачи, блиски до власта, заработуваат на грбот на напатените, значи, земјоделци, чесни земјоделци. Во исто време денес меѓу протестантите од ВМРО побараа итни реформи во земјоделието, бидејќи во државата има пари кои треба рационално да се трошат. Ако имаше 100.000 евра да се потрошат точно во оваа криза за некакви прослави кои што во овој момент се беззначајни, веднаш да реагираат и да излезат со поддршка на земјоделците.